Добар ден на сите. На 25 и 26 август, поточно среда и четврток, во Куманово ќе се одржи 16-ти по ред именодувачки фестивал Рома Труба Фест. Оваа година се потрудивме на кумановската публика да обезбедиме квалитетни дувачки оркестри кои што се реномирани секој во свој град и во своја држава. Оваа година имаме учесници од Србија и од Македонија, заради ситуацијата која што се соочуваме, направивме напори да се одржи два дена и квалитетен програм кој што кумановската публика заслужува. Оваа година ќе земат учество најдобрите дувачки оркестри од Србија и од Македонија. Би сакал само да кажам неколку имиња кои што се звучни и познати во светот и во Балканот. Бојан Ристич, еден од најдобрите оркестри во Балкан, победник на многу пати во Гуча. Исидор Зечировиќ, исто така квалитетен и познат оркестар во Србија и во Балкан, како и наши оркестри, Кочани оркестар, еден од најпознатите оркестри од Македонија, постари оркестри, кој што е претставник во пошироко од Македонија, кој што ја презентира и традицијата и културата на ромската заедница пошироко во светот. Млада Гушеви, исто така еден од познатите Агушеви, фамилијата кој што се исто така многу познати, ќе настапи во првата фестивалска вечер, поточно на 25-ти во среда. Финалната вечер на 26-ти ќе биде многу интересна и забавна, затоа што за прв пат после неколку години, не е прв пат, него после неколку години ќе настапи еден од најпознатите дувачки оркестри, мислам дека и најдобар оркестар во светот, Бобан и Марко Марковиќ. Тие ќе бидат специјални гости на самиот фестивал, кои што ќе имат 60-минутна програма, зависи од самата публика колку што ќе биде присутна и ако даде повеќе мотив за и самите да осигурат нешто повеќе, ќе биде и самата публика задоволна од она што ќе им го прикаже и самиот оркестар. Тука е Саша Крстич. Саша Крстич е еден од многу пати исто така победник на Гуча, учесник на многу фестивали меѓународни. За прв пат после 16 години ќе настапи на Рома Труба Фест овој оркестар. Тука е Демир Кантурски, фамилија Кантурови од Берово, 16 години со ова година со нас заеднички, како да сме организатори на самата манифестација, ќе биде многу интересна вечер на 26-ти. Специјален гост на самата вечер ќе биде Мартија Станаковиќ, која ќе изведе песната, ромската химна „Џелем, џелем“ и уште една песна ќе ја промовира, најновата песна ќе ја промовира на самиот фестивал. Најавивме дека ќе дојде познатата звезда, мега звезда Теа Теировиќ, но за жал и самата нема примано вакцина и затоа нема да биде учесник на самиот фестивал. Има и откажани многу други фестивали во Северна Република Македонија. И така да, сакам пред се да им се заблагодарам на покровителите на самиот фестивал, Министерство за култура и Советот на општина Куманово, градоначалникот од општина Куманово и сите оние кои што дадоа допринос за реализација на 16-ти по ред Рома Труба Фест. Уште еднаш благодарам и ве повикувам на 25-ти и на 26-ти, што помасовно да излеземе, да уживаме на овие два вечери кои што се познати оркестри. Исто така мора да кажам дека сите протоколи кои што се дадени од страна на епидемиолози се запазени и ќе се потрудиме да биде се во најдобар ред и во организацијата. Исто така, ќе кажам уште еднаш, ве повикувам на среда и четврток да уживаме сите на овие прекрасни оркестри кои што ќе дадат се од нив за да биде како што треба. Благодарам уште еднаш, ве повикувам да уживаме сите. Благодарам.